Се менуваат речиси 4 километри стари и дотраени азбесни цевки во Виница поставени пред повеќе децении. Општината интензивно работи на реконструкција на водоводната линија и наскоро жителите на десетина улици ќе бидат приклучени на новиот систем. А булеварот на улица Маршал Тито веќе завршена, продолжуваме на другите улици, сега почнуваме со улицата Славчо Стеменски. Инвестицијата е вредна околу 6,5 милиона денари, изведувач е фирмата Коп Инженеринг. Иако рокот за замена на водоводната мрежа е подолг, сепак со ова темпо на работа, активностите на терен ќе се завршат за половина од планираното. Предвидениот рок за изведба е 9 месеци, меѓутоа, во договор со фирмата, мислиме дека за околу 5 месеци ќе биде целосно реализиран овој проект. Вкупната водоводна мрежа во Виница е со должина од 42,5 километри, а преку 60 проценти е веќе завршена. Овој проект е финансиран од Европската инвестициона банка, Министерството за транспорт и врски и Општина Виница. Освен активности во делот на водоводната мрежа, општината наскоро започнува со поставување на канализационен систем во сите населени места каде досега истиот не беше изграден.